Родителите на лицата кои починаа во трагичниот пожар во клубот Пулс од претпладнето во Основното јавно обвинителство во Кочани почнаа да даваат поединечни искази за случајот. По претходно направен временски распоред, а за што биле известени од полицијата, родителите доаѓаа во обвинителството и изнесуваа свои сознанија за настанот. Како што најавија и на протестниот марш во саботата, не сакаа јавно да зборуваат за правната постапка додека не заврши истрагата. Право за исказ имаат законските застапници на секој од починатите. Тие, доколку сакаат, можат во исказот да посочат и други блиски лица за кои сметаат дека имаат сознанија за настанот. Распоред за давањето искази нема да се објавува, а се работи за законско право на оштетените како странки во постапката. По давањето исказ во обвинителството, некои од родителите чии деца настрадаа во пожарот кратко информираа дека во исказот навеле како дознале за трагичниот настан, дали располагаат со дополнителни информации за случајот, а им било укажано дека за евентуални оштетни побарувања ќе треба да поведат посебна граѓанска постапка. Како што претходно информираше јавното обвинителство, прибирањето искази од блиските на починатите во Пулс ќе трае до четврток. Со ваквите дејства и одлуки, обвинителите ги имаат предвид и ги штитат интересите на оштетените. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.